Претседателот на Регулаторната комисија Марко Бислимовски е воздржан во однос на цената на струјата по Нова година. Според него, клучни за пресметката се повеќе фактори. Значи, прво да видиме по која цена ЕСМ ќе понуди на Евана Хоум. Во моментов таа цена е 48 евра за мегават час, која што цена е далеку пониска отколку што е реалната цена на ЕСМ. Понатака треба да видиме колку ќе бидат трошоците за загуби на електрична енергија, односно цената по која што ќе се понуди на тендерите кои што ги распиша МЕПСО и ЕСМ. Во однос на најавениот блок тарифи и за малите бизнис потрошувачи, Бислимовски откри. Анализите во најголем дел се готови и за разлика од потрошувачката која што имавме кај домаќинствата, кај малите потрошувачи има голема шареноликост, бидејќи има потрошувачи и со 100.000 киловат часови потрошувачка на месечно ниво, и има и потрошувачи со 500 киловат часови на месечно ниво, така да ќе се обидеме врз основа на овие податоци да најдеме соодветен модел, доколку е можно тоа. Сепак, според Бислимовски, сѐ ќе се знае по завршувањето на трите тендери кои се во тек, но рокот им завршува за неколку дена.